Почитувани, добре дојдовте на денешната панел дискусија која ја носи го носи насловот подобри и различни. Денеска ќе дискутираме за неколку теми каде што ќе направиме една споредба на сегментацијата, тоест на сегментите, за тоа што ВМРО-ДПМНЕ инвестираше во младите луѓе, а тоа што од другата страна нашиот политички конкурент СДСМ им ускратува. ВМРО-ДПМНЕ многу се трудеше за младите луѓе во Република Македонија и тие беа фокус сите овие изминати години, заради тоа што сакавме да направиме конкурентски предности во кои што младите луѓе ќе можат да бидат центар на вниманието, во кои што младите луѓе ќе можат да напредуваат во своите животи, во своите кариери, каде што ќе можат на трката во трка во животот да остварат подобар резултат и да бидат поуспешни. А би го спомнал на почетокот проектот Македонија вработува 1 и 2, каде што во првата категорија беа младите до 35 години. Би кажал дека сите овие 10 години ние навистина многу се боревме со невработеноста во нашата држава. И превземавме многу мерки, многу можности за да создадеме поволна клима, за да можат работодавачите да понудат работни места, за да можат младите луѓе во Република Македонија нели да ги пополнат и да си го најдат своето место на пазарот на трудот. Направивме многу поддршка кон домашното стопанство, низа на мерки, плејада на мерки, но меѓутоа и силен фокус и силна поддршка на странските директни инвестиции. Отворивме сите овие 11 години, 14 технолошко-индустријски развојни зони и успеавме да ја намалиме невработеноста од 38% до 29,9% или намалување од скоро 15%. Тоа вака во бројки би изгледало дека ако 2006 година, кога ВМРО-ДПМНЕ дојде на власт, имавме 560.000 вработени, во 2017 година имаме скоро 735.000 вработени или 174.000 нови работни места. Овие сите показатели што ние ги скрировме во позитивната клима за работодавците да можат да понудат работни места на пазарот на труд е признаено од финансиска институција како што и Doing Business. За се ова да стане возможно, силен фокус на нашата партија и во владата во која што ние бевме дел беше и образованието. Ние во изминативе години направивме доста за таа цел. Ја смаливме партиципацијата, го направивме бесплатни учебници за средното образование за да можат учениците да го смават тој трошок. Отворивме 3 нови универзитети, 32 нови факултети, 74 основни и средни училишта се изградени комплетно нови, 80 нови лаборатории се изградени вака од како да кажам целосно нови. Спроведовме еден проект кој што се нарекуваше компјутер за секое дете. Дадовме ваучери за персонални компјутери и за таблети. На тој начин сакавме да им укажеме на македонските млади луѓе дека образованието е достапно за секого и дека тие треба да ги уживаат поволностите од истото, да стекнат доста предности, доста алатки кои што ќе им послужат во изнаоѓањето на работните места. Во моментов, СДСМ има обид да направи ребаланс за буџетот и каде што крати 635 милиони денари од ставките за целокупното образование во нашата држава. Токму тоа е насловот на денешната панел дискусија. Јас би сакал да се осврнам и на една антимерка што СДСМ ја превзема, тоа е укинувањето на дисперзирањето на дел од дисперзираните студии во нашата држава. Како што може да се види, тие беа застапени во 16 градови и беа околу 65 насоки каде што младите луѓе може да се запишат и да студираат надвор од градот Скопје на различни или насоки. Они во програмата најавија дека има тим за дисперзирани студии, каде што ќе оценуваат дали студиите ги исполнуваат сите оние критериуми кои што тие сметаат дека се потребни за да бидат нели постоечки. Тој тим не се создаде, но меѓутоа дисперзираните студии се укинаа. Ако погледнеме вака, што тоа носи, тоа е една многу интересна работа, бидејќи тоа создава многу голем товар на семејниот буџет на секое семејство. А товар од прилика како една просечна македонска плата со оглед дека има трошоци по основ на патување, сместување, исхрана и социолошки елемент, бидејќи студентот што можеби не е од некој град каде што сака да го оствари своето право на студирање, треба да се сели и да биде разделен од своето семејство. Партиципацијата за овие дисперзирани студии беше 100 евра од година, но меѓутоа тука има една интересна ситуација, бидејќи како и во 90
90-те, СДСМ повторно докажува дека немаат променето ништо апсолутно во својата генеза, бидејќи сакаат да го направат образованието процес кој што ќе биде достапен на многу малку луѓе, односно да направат една природна препрека каде што не било секој човек од Македонија ќе може да ги има истите услови, ќе може да се образува и согласно со тоа да конкурира на пазарот на трудот за било што понатака во својот живот. Друга вака работа која што би сакал да ја кажам е, добро знаете, на антимерка на укинување на екстерното тестирање. Они го укинаа екстерното тестирање и тоа го кажува вака многу помпезно, но меѓутоа заборавија да споменат една друга работа, а тоа е дека на 117-та страница на нивниот план за живот и на 26-та страница на нивната програма за влада стои дека ќе се укине екстерното тестирање, но меѓутоа ќе се воведе еволутивно тестирање каде што ќе го замени концептот на екстерното тестирање. Тоа значи дека тестирање ќе има, но меѓутоа можеби ќе го променат малку моделот и само ќе му дадат друго име. Со цел подобро да го направиме пофлексибилен и помобилен пазарот на трудот за младите луѓе да можат да студираат и да бараат работа, ние поведовме многу мерки каде што ја голеснуваме превозот на младите луѓе. Само би ја кажал бесплатниот железнички превоз за младите луѓе кој што се имплементира секој прв и трет викенд од секој месец. Од 2014 година кога го поведовме, до сега го имаат искористено 132.000 млади луѓе, а до сега во 2017 година го имаат искористено 19.000 млади луѓе. Колку само да подлечаме на паралела, во моментов во истиот оној ребаланс што го споменав, СДСМ сака да скрати од ставката млади близу 12,5 милиони денари. Е така СДСМ се грижи за младите луѓе во Република Македонија и ова е еклатантен пример дека сите нивни ветувања што ги дадоа и мерки што ќе ги преземат веќе паѓаат во вода само 40 на дена од кога се они за во владата. Кога ги споредиме вака проектите за млади што беа дадени во изборните програми, разликата во бројката е навистина импозантна. ВМРО-ДПМН имаше предлог проекти 150 во програмата реално која што ја поддржаа најголем дел од македонските избирачи, додека СДСМ имаше само 55 предлог проекти за млади. А вреди да се напомене тука неколку ветувања интересни од нивна страна што сметам дека треба македонскиот народ, а и ние како ВМРО-ДПМН, како најголема партија во Република Македонија, ќе ги пратиме со задоволство и со големо внимание. Првиот е оној тим за дисперзирани студии што рекоа дека ќе го формираат, а не е формиран, а видовме дека веќе се укинуваат. Значи тоа видовме дека ветување апсолутно нема ни да се исполни, ниту па имаат намера да го исполнуваат. Второто е гарантирана шанса за млади. Тоа го спомнуваа нивните високи функционери на митинзите, а тоа значи дека секој млад човек во период од 4 месеци од кога ќе дипломира, од датумот кога ќе дипломира, ќе му биде понудено работно место, шанса за волонтирање или шанса за тренинг во некоја компанија. Ако тоа толку многу им значеше, бидејќи го имаат напишано во проектите што ќе ги превземат во првите 6 месеци од нивното владење, во вие 40 и неколку дена тоа веќе ќе го превземеа, бидејќи ако гледаме вака математички, во секој ден од тие 40 дена додека се они на власт, има одредени луѓе каде што тој рок им доспева, односно им поминуваат 4 месеци од кога се дипломирани, а се уште немаат добиено апсолутно никаква понуда. Друго што би сакал да кажам дека они ветија, тоа многу помпезно го најавува, дека ќе изградат студентски кампус и дека ќе изградат студентски градови во Скопје, игнорирајќи го почетокот на проектите кои што ВМРО-ДПМН го најави и веќе го почна, а тоа е дека ќе изгради комплетно нови 3 студентски домови, од кои 2 во Скопје, 1 во Тетово. А уште поинтересна ситуација во аспект на студентските кампуси и студентските домови е дека токму на ребалансот на буџетот, они се обидуваат да скратат 155 милиони денари. Значи да сумирам, сакаат и ветуваат дека ќе изградат кампуси и студентски градови, а го кратат буџетот од таа ставка за 155 милиони денари. За нив може многу долго да се зборува, но меѓутоа јас сакам да порачам дека Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН е политички подмладок кој што ја става државата пред партијата. Ние сме биле на страната на луѓето во 90-те години што ја барале и ја остварале независноста на Република Македонија. Ние сме биле со младите луѓе и во темните и мрачни години на транзицијата во 90-те години, кога нивните родители, околу 200.000 на број и 624 компании и фабрики биле затворени, и се појави оној епитет што ние никогаш повеќе нема да дозволиме да се појави и што никогаш во 11 години додека бевме ние во владата не се појави, а тоа е епитетот изгубена генерација. Бевме со младите луѓе и во раните 2000-те години кога имаше и конфликти, кога беше и политичката клима нестабилна, но меѓутоа сме со младите луѓе
по-интензивно и уште по-активно сите овие 10-11 години што бевме дел од владината коалиција. Ние ќе бидеме и во овој период уште повеќе со младите луѓе. Ние ќе бидеме со нив во секое село, во секоја општина, во секоја улица, во секоја кафуле, во секој клуб и ќе разговараме и ќе пробаме да најдеме решение за секој нивни проблем без разлика на нашата позиција. Ние сме храбри, ние сме одлучни, ние сме единствени, ќе се соочиме со сите проблеми онака како што ни доликува на нас, како што им доликува на младите луѓе во Македонија, на младите граѓани на Република Македонија и на младите членови на ВМРО-ДПМНЕ. Ќе се обидеме да изнајдеме секој решение за апсолутно секој проблем, да го администрираме, да го институционализираме, да го пратиме до соодветните институции и да решиме што е можно поголем број за поголем број проблеми на младите луѓе во Република Македонија. Тоа на нас не е обврска и ние тоа ќе продолжиме да го правиме како што сме го правиле сите овие 26 години.